se mai s-o puteknuot delot Pirinska, delot Egejska, delot Vardarska Makedonija. U vreme na Balkanskite vojni, vojna koga si te bara poclom, a majka mi je rodina u selu Stojakovo, Gevgelijsko, tatko mi je u selu Bogorojica, Lagadinsko, Egejska Makedonija. I negde se našli dvajca. Napravili prašna zajednica i u 31. godina, ili u 1931. godina, sam se rodio jas, Georgij Bužikov, roden u Petrić, Pirinska Makedonija. Детските години беа срекни, живеевме добро. Образованието заврши во родниот град. Основно и средно. И се беше добро. Некъде до 48-ма година. А от времето 45-48-ма сите бяхме обхванати от една еуфория на присъединуване на Пиринска Македония кон Вардарска Македония. И мислям да ове беше и най-срекният период в живота на моя фамилия. И все и завършише добро. Ако не се случи тая резолюция на Информбюро в 1948 година, кога стана преокрет на все, що се градише до това време. Дойде времена на притисоци, времена на най-жестоки мегачовешки односи от една страна. Ние, кои живеехме в Света Македония, и от друга, кога трябваше да се отречем от все, що се градеше до тогаш, да се отречем и от това, що сме македонци. И в тая, би казал, катаклизма, човечка катаклизма, първата жертва беше татко ми, кой заедно с една група от вероятно най-активните луги в Пиринска Македония бе лапсени и пратени в един логор, затвор, логор Богданов дол, Пернишко. И по сите репресали и притисъци да се откажат дека са македонци, резултатът беше префарлуване во нов лагер, логор во на бугарско-румунската граница. Тоа е негде во 49-та година. Логорот се викаше Белене. И мислам дека таа група од родолюбци, од патриоти, ги оставиа своите животи. После 8-годишно логуване го пуштија татко ми, поживе известно време, но и така заврши една
трагедия, вероятно, от новото трагедия македонски, кога беше и най-тежко, кога беше периодът на обстанок на фамилия Божикови. Не ме взе във войска, ме повика във войска. Оствари той е трудова войска, коя по нищо не се разликуваше от църните роти пред ослободуване. Тоест, род на се работи нечовешки, се работи животински, а там бе изпратени вероятно най-прогресивните луги и от Пиринска, и от Вардарска Македония. Зборувам за предослободуване. Три години и два месеца успев да преживеем и после завършуване на този най-църн период в моят живот се яви амбициева за борба, за обстанок, за докажуване. Видейки животът си бараше своето. 54-та година се подготвав за музичка академия в София. После много, много напорни денове, месеци, па и година успев ме прифатия 55-та година на музичка академия. Завърших салопеене и в 6-та година веке бев кандидат за приправник в Софийската народна опера. Това време и татко ми си отиде. И период пълн со мизерия, фамилиарна мизерия. Период пълн со не борба за докажуване, а борба за да обстане жив. И сето тоа што успеав да го створам во тие 5 години учене на музичка академия, ке мораше негде да го прикажам, негде да го докажам. Имав среќа, веројатно се исплати трудот, упорниот труд. И во 61-ва година веќе бев солист на Софийската опера. Почна да се нижат денови на упорна работа. А бев свесен, знаев дека или ќе бидам меѓу првите, или ако бидам негде средина и последе, ќе бидам секојаш играчка во раците. Било на политика, било на режисери, било на директори и така натам. Черпайте долче мента инко бинча со. Првата моја, првиот допир, професионален допир со публиката беше на 14 март 1961 година во Софийската народна опера во улогата на Дон Базилио во операта Сивилски од Бербери. Вероватно беше успешно, бидејќи почна да се редат улога на улога и во овој период од 2,5 години, мислам до декември, до 6 декември
63. godina. Spev da se ozadam redice, tako, basovski te uloge u desetina operi. Периодот на студирањето во Софијската опера, во Музичката академија, па после и као артист во Софијската опера, постоја некои моменти кои врзани со мојот живот, кои остануваат веројатно за цел живот као на манет, да кажеме, тоа што мојот татко го кажа на еден мој концерт 59-та година, имаше таа прилика да биде присутен. Синко, праеш си направил, пееш тука, се е добро, али немој да заборавиш дека припагаш ти на друг народ. Немој да забравиш дека мора, треба да пееш или во Скопје, или во Солон. Ова остана во мене као еден лајф мотив кој ме прогонуваше после неговата смрт. И покасно, и сега се сеќавам на тоа. Покасно во веќе се афирмирав и као артист. Овај лајф мотив постојано ме следеше, стално беше со мене, во мене. И во еден миг на среќа би кажал, Кирил Спировски, директор на концертна дирекција на СР Македонија, беше во Софија, гледајќи една моја представа. И така во... Тоа е се 63-та година, таа 63-та година. Мислам, стрекна година за мене. И после два месеца веќе беше организирано гостување во операта на Македонскиот народен театар. И двата концерта што ги имав во Скопје и во Охрид. Кажав пред малку, стрекна, бидејќи малку луѓе или многу луѓе можат да го почувствуваат овој миг кога наеднаш ќе се усетиш меѓу свои,
ако со еден потек сакаш се да ти стане близко, да го засакаш, да те засакат. И се секевам, в 18 май морав да се вратам после тие три представи и два концерта што ги има во Македонија. А на старата железничка станица ме испраќаат сестра ми Милка и Цвета Чаловск. Наеднаш времето се промени нагло, почна да врне еден мајски дош, скопски мајски дош, како што се вика, со огромни капки. И така седејќи јас на прозорот на колата, успев да дофатам тие неколку збора кои останаа во мене, веројатно още долго време ќе ги помнам. Нормално сестра плаче, а Цвета Чаловска се уфрлува и вика, и времето плаче, што си одиш, мора да се вратиш. Така и стана, после катастрофалниот земетрес, Стојмир Поповски, управник на Македонскиот народен театар во тоа време, во една кратка кореспонденција и договарање, јас се вратив на 6 декември 63 година и тргнавме на турнеја по оперските центри во Југославија. Во тие месец или поточно 35 дена на една успела турнеја, јас не само што ги упознав луѓето со кои работам веќе 23 години, туку ми се пружи шанса да опознам и Југославија. И во тоа период мислам стана и значајни промени кај луѓето, кај мене уште позначајни, веќе се осеќав меѓу свои, полн со ентузијазм за работа, за докажување, али за докажување пред свој луѓе. И почна еден среќен период на творечка работа, независно од тоа што земјотресот го однесе стариот театар, една, мислам, зграда која не само да личише на театара, од сите аспекти беше, имаше предимство и пред ова наша нова зграда, нов театар, со своја акустика, со свој амбиент, со своја топлота. И во тоа период на, да кажем, на усакатување на тоа уметнички ансамбл, не само на операта, мислам и на балет и на драмата, почна да се гради монтажниот театар во Скопје. И ние веќе во последна година, секојам, беше еден и од најстрекните моменти во мојот живот. Ја отворивме свечено, ја отворивме новата зграда со премиерата на операта Набуко. Овде во Скопје почна со Набуко да ги толкувам после улогите на нашите творци, на нашите композитори. Ќе ги избрам, бидејќи не се многу. А за овој период ипак богато наследство, мислам на нашите творци. Тука се Пајажина, тука се Цар Самуил и Линден, тука се Разделба, Кузман Капидан, Болен Дојчин, ова една
една редица од 6-7 опери кои на некој начин го покажа и развитокот на нашите творци по однос на по-големи творби, по-тежки творби. Се редува ликовите на Мефисто, на Дон Карлос, Аида, Хованштина, Кнез Игор, па да се дојде до една бројка на повеќе од 40 опери, со околу 50 роли. 68 година беше и премиерата на Цар Самвил, а као доминанта, као од страна доминанта, дојди неочекуваната одлука на група музичари од ангажирани во нашата опера од Бугарија, кои одбија да свира Цар Самвил, се разбира по наредба на нивната амбасада во Белград. И тогаш видов дека солидарността стварно постои кај нас, не само кај опрашање земјотрес, поплави, што знам, дојде музичари во Белград и можам се сеќавам како денеска беше веројатно најголем празник на оперската уметност кај нас. Публиката беше во некои воодушевување, со некои воодушевување посебно не наградуваше нас како уметници, а се сеќавам многу луѓе плаче и на сцената. Тоа се тие мигови кои тешко се забораваат. Не заборавни се тие први средби со нашите селеници во прекоокеанските земји. Во 68 година во организација на Матицата на селениците на Македонија беше организирана турнеја на група солисти од операта при Македонскиот народен театар. И мислам дека она стана некој преокрет во мисленето на овие наши македонци во Канада, во Америка. Луѓето не знам од кои причини не беа информирани ни по однос на културните достигнувања во Социалистичка република Македонија. Не знае дека постои опера, дека постои балет. До тогаш се форсира народни пејачи кои го направија своето за одреден период од време. Али мислам дека ова остана и кај нас, и кај луѓето со кои се сретнувавме. Некако добија впечаток дека Македонија оди напред. Неколкуто средби што ги имав и во наредните години во Австралија, па поново во Канада, уште еднаш во Канада, го потврдија тоа. А кулминација беше пред две години, во месец поточно на 17 октомври. Нашите сонародници организира заеднички концерт од тоа што постои као аматеризам луѓето во Торонто и тоа што стои као професионализам во Сера Македонија. За прв пат после толку години јас се сретнав сала полна преку 3000
луѓе внатре од трите дела на Македонија. Мислам дека ова нема да се заборави ни од страна на малата, малобројната група што бевме од овде, а ни па од тие присутни на овај концерт. Беше некој празник на взаимно почитување, на взаимна љубов. И веројатно во тие моменти никој од нас не сакаше да помисли дека ево Македонија стои уште поделена. И дека пак ја делиме поново. Мислам да ова може да го почувствува човек кој прозборил чувството на националното чувство кој кај нас веројатно е во поголем стадиј на развој, да не грешам. Али тоа што видов, тоа што почувствував, остане трајно во мојава свест на прво на човек, а тоа другото се подразбира. Сеја скоро, пред 2-3 месеца, имав еден мал јубилеј, 25 години уметничка дејност, уметничка и концертна дејност. Во овај скромен, би кажал, јубилеј, го одбележавме заедно со Друштвото на македонските композитори и ми се даде можност по мој избор да направам еден програм и така и се викаше концертот. Мислам, не се викаше, така се, така го, такво име му дадовме по избор на уметникот. Од 5-16 композитори, мислам, најдоброто што го имаме во македонската продукција за глас и клавир. И така, заеднички одбележавме еден скромен датум во мојата уметничка дејност. Имав можност овде, за разлика од првите мои 3 години на уметничко творење, имав можност да го публикувам светот, гостува во многу земји на Европа. И афирмирав нашава култура не само со овај класичен железен репертуар, туку и со точно со концертна дејност и афирмирав македонската музика. Во периодот на директорување, както што се кажува на наш јазик, моравме да се бориме со немаштијата, моравме да се бориме со бирократијата во тие СИЗ-ове, моравме да се бориме за обстанок, бидејќи и од сите тие средби, со одбори, со состанци, со СИЗ-ове, оставија лузни кај нас, веројатно и кај нив. А новата зграда на Македонскиот народен театар е посебен случај, веројатно тука во таа борба за доградба, за изградба, за совладување на овај простор, веројатно остави лузни и во самата зграда. Бев два мандата, ево сега завршува и вториот мандат, член на ЦК. И тука имав, ми се даде можност не да се борам за културава, ама ми се даде можност во сите тие седници на идеолошки комисии, на кадровски комисии, да го изразам моето чувство на загриженост и докажуване дека на вистина културава заслужува
malce pod drug tretman posle 40 godini postojanja na Socialistička Republika Makedonija. Во еден период од 66 до 68 година бев член на Загребската опера. Во тие две години бев малку поприсутен во Скопје на сцената, независно од тоа што бев член на Загребската опера. Се сеќавам на еден детајл. Малку е смешен, но мислам дека заветот е завет и те гони, те прогонува. Се работи за кога ми пристапи професор Ковачевич за да ме форсираат и предложат да влезам во Светската енциклопедија, музичка енциклопедија. Така, кога земаше автобиографски белешки, кај си роден, како си роден и зошто си роден, јас најнормално кажа дека сум роден во Петрич, Пиринска Македонија, имаше еден отпор да не влегуваме во расправи со бугарите и така натаму. Јас бев упорен. Он исто така беше упорен, веројатно така и требало. Али кога му предложи дека на тоа начин не сакам да видам вклучен во тие десетина уметници од Југославија во Светска енциклопедија, он немаше на каде веќе се согласи за моје задоволство. Кога ја добив енциклопедија, беше така напишено како што јас барав. Дека сум роден во Петрич, подцртувам, Пиринска Македонија.